изјави дека Македонија не е сериозен испит, но барем за сега се докажува спротивното. Не само што сме сериозен испит, туку не дозволуваме на турската репрезентација таа да биде екипата која што ќе го креира и резултатот, но и вклучувањето на теренот. Еве шанса за Македонија, Ристовски во 16-етникот. Скок на Пандев и е! Дали овој гол ќе важи? Македонија по втор пат со дигнати раце мора да ја прифати одлуката на судиите. Скок на Пандев, Алиовски биеше, но помошникот на Станислав Тодоров го дигна знаменцето. Овој гол нема да важи. 53-та минута. Во првото полувреме Мојсов, во второто полувреме Алиовски. Ја гледаме уште еднаш таа шанса по која беше затресена мрежата на Турција. Скок на Пандев, остана во просторот кај што не смееше да биде, го попречи видот на противничкиот голман и поради тоа беше подигнато знаменцето. Останува 0 спрема 0 и покрај тоа што ова ќе беше